situación de una seguridad que se organiza en una comisaría de Cuba. No teníamos de visita, pues a Cuba le gusta el pueblo, hecho a las mujeres, no toda nuestra norma, y si traigo la seguridad, no dejó de ir a nuestro pueblo. Pero nuestra ciudad se ve si organizamos de América, por ejemplo, junto a Jalba, también a Nara, que se toca una historia. Pero otran una historia más de la disco de Vázquez, que después de Israel, de Spariotra, de Sveto, a cosas no fuga, boba, al fondo, y se vuelven. Nara, de Беше толкова добър. Хората да изпрати и до организаторите, и до спонсорите, до патроните на този конгрес, и до участниците, па дори и на тие, що ги вършеят пропагандите около това. Каков е отзивът в австралийската явност? До сега добър, да речем, едните радиостаници и телевизийските станици имат направено интервю со двете страни и они га кажват, да речем, историята као овој настан, као шо е, баш нема, да речем, пропаганди од една страна и од другата, само едно, дека една станица сгрешила и каза дека овие се само југословени македонци што протестират на оваа демонстрација. Инаку, каков одзив има се тоа на самиот конгрес? Слушаме дека некои веќе се откажуваат. Па видите, како што има добар одзив во медијата, а медијата секогаш делува на јавноста, од конгресот се имаат откажано, по наше знаење, се имаат откажано 4 професори, од кој еден дури и јавно на телевизискиот канал 2 изјави дека јас не сакам да бидам инструмент на владата на Грција, јас сум научник и не смеам да ги дадам моите знаења за политички сврхи да му ја вршам работата на грците. Има други професори кои бараат повеќе документи од нас, за да го постават прашањето таму. На поставењето прашање во на тој конгрес, зошто Грција не е мултикултурна, одговорот им бил даден. Тоа е непотребно прашање за тука. Може ли тоа да биде непотребно прашање на еден конгрес за кој се решава и се негира и се фалсификува една историја? Едно од најнезгодните работи е тоа што тој конгрес пишува дека во програмата своја поставува спротивставување на фалсификувањето на македонската историја. Боре, да го прифатиме како така, ако тоа го прават македонците. Меѓутоа, кој од кого ја брани таа историја? Дали се фалсификатори македонците на Егејска Македонија, кој од 1913 година навака, поради своето прикажување дека се македонци, а не грци, беа интернирани, мачени и прогонувани до крајот на животот, или пак тоа е грчкиот режим кој паметно и сигурно ги отстранува сите белези на живење на македонски етнички белег во Егејска Македонија која е под Грција. Ете, станува збор тука фалсификаторите да ја бранат историјата од собствениците. Нели е абсурд?